Граѓаните на Скопје, кои што користат инвалидски колички секојдневно, се соочуваат со тешки проблеми при движењето низ градот. Пешачките премини, кои што не се опремени со спуштени тротоари или слеани рабници, представуваат проблем за нивното движење низ главниот град и секако опасност при истото. Еден од нагласаните предлози на платформата Мој град е оној за пренаменување на дел од буџетот на град Скопје со цел преправање на овие рабници, нивно спуштање до ниво на коловоз и олеснување за движењето на овие граѓани кои што секојдневно се соочуваат со проблеми низ нивниот главен град. Доколку навистина сакаме Скопје да биде похуман и безбеден град, мора да се реши проблемот со бездомните животни. Еден од нагласаните предлози на платформата Мој град се стреми кон изнаоѓање решение за помош на сиромашните семејства за да ги кастрираат и стилизираат нивните домашни животни за да го намалиме нивниот број на улица. 20 години објектот Купром седи напуштен во скопската населба Хром, завземајќи површина од 22.000 метри квадратни, представувајќи опасност за локалното население и животната средина. Еден од нагласаните предлози на платформата Мој град е тој на културно ехо, кој што вели овој простор треба да се деконтаминира, хуманизира и претвори во студентски град полн со урбано зеленило, следејќи ги европските вредности.